Во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија, во рамките на практичната настава за учениците од угостителската струка, се одржа предавање од Зировиќ Хрвое од Хрватска, инаку член на Сојузот на кулинари од Медитеранскиот и Европскиот регион, како и Крстевски Зоран, претседател на Заедницата на готвачи на град Прилеп. Ова предавање се одржува во рамките на заложбите на Министерството за образование и наука на Република Македонија за зголемување на интересот на учениците за избор на угостителските струки во средните училишта во Македонија. Денеска во нашето училиште се гости господинот Зировиќ Хрвое, член од Здружението СКМЕР, тоа е Сојуз на готвачи на Медитеранот и европските региони, и господинот Зоран Крстевски, член и претседател на Здружението на готвачи на град Прилеп. Денеска они тука пред учениците практично ќе демонстрираат нови методи, вештини во припремата на готови јадења, односно на морски специјалитети. Ова е една од заложбите и на Министерството за образование и наука, каде што со покана и со присуство на врхунски, на врвни готвачи, да се зголеми интересот кај децата за запишување во струката готварство. Така да денес тие пред учениците тоа ќе го изведат практично и ќе имаат прилика нашите ученици да се запознаат со нови начини и методи на припрема на морски специјалитети. Денес ќе имаме една мала работилница за учениците од угостителската струка, со цел да ги доближиме нашите специјалитети и начинот на готвење до вашите ученици. Исто така, оваа пригода ја користам на вашето училиште да му врачам една плакета како знак на благодарност на убавиот пречек и на гостопримството, но и за понатамошната соработка. Kristalna kao kocka u kojoj je također ugravirano da SMER poklanja, znači, kao mali znak pažnje vašoj školi, evo da imate za jednu uspomenu ovom mome posjetu i da vam ostane dugotrajno. Успешната соработка Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски ќе ја продолжи со учество на меѓународниот натпревар во Брач во периодот од 8 до 12 април, на кој што ќе учествуваат тројца ученици со своите ментори.